Шери, що ке готвиме денес? Здраво, здраво гледачи. Шери, што ке готвиме денес? Пак, какво прашање тоа? Се заебев негде, мислам. Ама ајде, ке гледаме во фрижидерот, ке видиме што ке готвиме денес. Добро, ајде. Што имаме на располагање? Уште да изнадедам мојата омилена половина. Што имаме тука? Убаво парче. Ова е јунешко месо кременадла. Со што ќе оди кременадла? Имаме зрна, салата, томат, гарнир. Што можеме уште? Со зрката. Оставаме малку кисела павлака. Павлака. Над кромица. Обавезно ќе стане стар кромица, а друго ќе видиме путер, обавезно. Да се прави месо, треба со путер, имаме сеп вода, со сеп ќе употребиме. Браво, мислам, имаме сеп што ни треба за да почнеме новата рецепта од денес. Слушате, кога го ставате долго време отворено, он почна да ви кажи, пазете, мора да го затвори. Добро, ајде, намириците се спремни, ние ќе почнеме. Што ни треба за да готвиме месо? Ни треба прво да го маринираме малку. Јас сакам малку една убава маринада, на брзина. Месото е пакувано, ја маринирам малку, гледам со мајчина душица, Андреја, ти си тврд човек. Ти знаеш да даваш вкус на убаво месо. Ке му ставиме малку маслиново масло. Тука малку крупен сол. Бибер. Ќе му ставиме малку сол и чили, сакам малку да биде малку пикантно, така да тој вкусот чилито да ми дојде во устата. И сопругата сака така малку како е пикантно. Ајде, исто. После до маринадата, сите зачини што ги имате дома, вака суви, се добро дојдени. Уште малку розмарин. Оставаме овде оригано. Вау. Лукче, денеска да не претераме, не ни треба. Убаво. Така, го превртуваме. Така. Супер. Да све влегува во месото. Ке го оставиме малку надвор. Знаете, ти месо, кога се вади од фрижидерот, малку е стегнат, ладен внатре, мора да стои малку, да кажеме, 5 минути надвор од фрижидер, да земи топлината од амбиентот. Така. Месото е тука, да си ја малку раците. Окей, одиме на втората фаза. Втората фаза, зелка. Направиме неубава салата од зелка. И пак ќе кажам, тоа е сезонно турно зелко, малку цвета за сечење, окей. Успеев. Мислам, пола зелка ќе биде добро. Зелка имамо овде. Супер. Але, кој се допаја, на број 2 ќе го ставиме, да сецкаме зелка на брзина. Така, иде. Вуаля, пам. Сама се сече. Не ќе ме мрзе, ама така сум сигурен од дебилената од секој зак што ќе јаде. Како кажах, пола зрка ќе ни биде преговорна. Така. Ова ќе направиме како се вика во англиски coleslaw. По македонски, како да кажеме, зелка салата, опада. Едноставно зелка салата. Ама зелка салата се прави со зелена зелка,
се додава само го взети малку оцет и се јади така. Ама не се јади така. Знаеш, се јади со ракија. Тоа треба. Малку ракија со една зелена салата. Или, ако ви се пие многу, пиво. Ние денеска сме на море. Не стаи на режим. Шефицата. Пола зелка. Доволно. Sa dvajica ќе биде одлично. Како ви кажав, павлака ќе го ставиме. Прво малку сецкаме над кромит. Ја оставиме малку гарнир во салатата. Ова ќе го држиме, ќе го сечам на половина, ќе го пропржам после, ќе ми види гарнир со месото. Тука, супер. Лаката, оцет, има многу луѓе што употребат мајонез. Јас сакам повеќе павлака со зрка, полесно е, полајт. Кога се вари, после за диета, на вистина, е препорачено. Па, тука, ова, оставаме. Има еден друг што прави така, и јас го правам. Ставам на маслиново масло и ќе му ставим исто малку бибер. Јас сигурен сум дека ова ќе го обожава. Многу лесно, едноставна салата. Ја оставам сега вака, то ти мора да продолжам со гарнир. Салатата ќе мешаме на крај, ќе видите на што ќе изгледа. Ќе биде ќе ставам малку така на сега. Зеленчукот, имам гарнир, ќе направам еден томат на половинка, ќе земам овде еден голем кромит. Многу сакам да го држам како е кромидот, оти ќе го поминам во тава и после во печка. Ајде да палиме печката, да биде спремна, топла, за кога ќе оставиме и месото и зеленчукот во печката. Одиме, јака тава, максимално, пола кромит, зејтинче, ќе го оставиме вака кромидот, чисто да се подпече и после ќе оди во редно. Исто ќе правиме со доматот на половина. И хоп. Многу лесно, едноставно. После ќе го превртам доматот, ќе му ставам малку преза, малку макдонос, малку путер и ова ќе се топи, како срцето ќе се топи. Одиме, ова се пече. Ќе земам друга тава. Ми треба за месото. Ќе чекаме ова да се заврши и да биде максимално како треба да биде окей. Ако заборев овде младиот кромит, ќе оставиме од тука. Мегиу ќе биде одлично. Ќе се пече. Супер. И тука мора да му оставиме малку, заборев, крупен сол. Ова и имаме исто и мало лукче тука. Да. Половинка. Готово. Многу го сакам овој звук. Овој звук почна да се пече. Не факти само горе, кромидот, доматот, лукчето и ќе оди во редата. И месото, ќе оставиме тавата овде да почне да се топли. И овие тави се супер, ама треба да бидат премногу топли, за да може да го печете или зеленчукот или месото што го ставате внатре. Овие тави се инокс тави, се лепат ако не се на температура.
Това е опасно. Не е дадено на сите да може да се употреби, ако дали. Што ќе правам? Ќе му ставам малку пупер. Се топи. Исто. Малку зејтин. Ете така. Ова ќе се топи полега, а ќе го поминиме тука. Ова е окей, ова е окей. Месото е тука. Што треба да правиме сега? Што ќе правиме сега? Додиме со месото. Ова ќе... Ова одиме. Горетна. Гата. Максимално одиме на 220 степени, слободно ќе се пече. Ова го префрлуваме тука, додека се качува на температура, салатата ја мешаме. Каква убава салата ќе имаме? Зелка со павлака. Ова е што е? Не сум, не. Ќе видите резултатот на крај, како ќе види преубаво. Ја исто го правам со целер. Знаете топчите целер, ги рендам, ги мешам малку со павлака, го ставам малку сок од лимон, маслиново масло, сол, бибер, преубаво. Преубаво. Овде почнува да се топи и да биде полека на температура што ми треба. Зошто му ставим зејтин со путерот? Ако го оставате само путерот, ќе ви гори. Кога гори путер, не е здраво. Проблем може да дава рак. И това е многу опасно. Затоа му додаваме малку зејтин, за да може путерот со зејтинот да се качи на температура и да држи стабилност кога се пече месото. Овде салатата е при крај, уште ќе мешаме после, за да убаво целата павлака да се меша со, како да кажам, со зека. Ова е после. Овде сме спремни со месото, уште малку да се качи на температура. Ќе му ставиме малку сем на крај, ова ќе го спрема. Да видиме спремни на се. Ова. Тука, ова. Овде позади не ми треба више. А овде. Одиме со. Како не е паче месо. Одиме во тава. Вау. Не му треба многу време. Па ги кажам, се прави еден сос, со путерот што го имаме, со зејтинот што го имаме, само да се потпече од една страна, другата страна, враќам во тавата оди во редна. Останакот од сокот што го имам тука, ќе му додавам малку сем, внатре, ќе имаме прекрасен сос. Ваму го имаме кроминот, имаме доматите, а сега одиме на редна. Шери, што ќе готвиме денес? Месото е при крај. Потпечен како треба. Јас сега ќе го ставам по плекот, овде, како кажа. Овај сос овде, ќе го држам, ќе го ставам на страна. Ова ќе оди во рерна. На него, пак, и ова. Ова го ставам. И оди плекот со месото во рерна. Мислам од тавата ова. Гледај овде какви се. Овие се спремни. Можеме да ги вадиме и многу е топла рачката. Вуаля. Напред. Ова се пече. Нека се вади малку, овде ќе направиме на брзина сосот, како кажам јас. Сос, прекрасна сос. Едноставна сос, ама полна со вкус. Го имаме овде сокот, зејтинот и путерот. Со неколку зачини мерудите што ги употребивме,
za marinada na našето месо. Замешаме. И вода. Ние това е, да. Имаме треубава сем сос со месото. Видите како е тоа. Едноставно, со сокот што ни остануваше од месото, додава малку сем, малку вода и имаме прекрасен сос. Сега ова може да се сосот го имаме, зеленчукот таму е пола спремен, пази крпа. Ара, оставаме тука и ги превртиме да видиме на што личат. Кромидот не е како мислев, ама окей, домат. Исто, подпржено како треба, топи, лупчето и све. Окей. Браво, многу добро. На тоа, ќе му ставиме неколку. Да личи убаво, кога ќе го презентираме на тањирот, сега можеме полека да земеме тањири и да презентираме. Вуаля! Каков тањир? Само ти ќе одиме со овие тањири. Ке мора да направам малку место. Тука. Едно. Тука. Едно. Така. Две тањи. Зошто две тањи? За мене. Моите шефи. Обавезно. Сосот, како кажав, спремна е. Многу ми се допаја. Ова е пак се сосови, многу едноставни, што можете сите да си ги правите дома на брзина. Има една лажица за сервирање. Сосот. Ова. Курсла. Салата од зелка. Видите како убаво. Личи. Супер. Не е ладно, можеме да го сервираме директно. Така. Страна како гарнир. Салатата завршена. Месо, зеленчукот. Имаме оваа домат. Кромит, се топи кромитот. Многу добро. Многу сакам да ги оставам така со лушпата околу, тоа прави така малку рустично, малку повеќе домашно, да кажеме. Исто лукчето, овде го имаме на страна. Видите, се топи. Уау! Па и така. Ова. Исто оставаме врз, кромидот и доматот, чисто да има малку боја, да личи, да види љубавта. Ете така. Ова. Заперени. Ова тука. Сега, најважното, парчето месо. Те, ја земе. Штипката, за да не види полесно, Значи ова парче за еден човек, ова е за две луѓе, две порции. Сади. И сега да видиме како е испечено. Таман како јас го сакам. Гледате како е внатре. Има парчиња што ќе бидат малку попечени, што ќе бидат за мојата омилена
polovina, a ona jadi malku poveke pečeno, ja si jadam po krvavo, pazi malo. Super. Bravo, dakle, to vam mnogo mi se dopada. Gledajte kako se dopada. Se vodi, site pačinja se prijuva. Zboram pivko, ti navistina ovame nema. Mnogo sakam crveno meso. Crveno to meso za mene treba da biti krvavo. To je navika, što navistina ja imam odavna. I ovdje u Makedonija, poleka, ljudje to se naviknuva da jadat malku po, ne toliko pečeno da kažeme, da vidi malku po krvavo, po vkusu. Sve to. Odime do kraju, final touch. Секогаш кажувам, јадење без сос за мене не е јадење. И секогаш се кажува, од едно парче месо без семф, некако еден бакнеш без мустаки. Чудо, ама така го имам слушано. Може тоа е турско, сите турци имаат мустаки, затоа многу става семф со јадење. Ете така. Ајде. Вуаля, малку сос на место. Месото како изгледа ова. Уау. Шери, кога ќе дојдеш, сигурен сум, оти ќе уживаш. Ете, јас ќе уживам, сигурен сум оти и вие ќе уживате. Гледате какви тајни да направите денес. Ова се вика шери, што ќе готвиме денес? Парче месо со преубава салата од зелка, кромит, домат. Бон апетит! Шери, што ќе готвиме денес?